Најава за содржините во дневникот. Учениците упатија порака за безбедни училишта. Полицијата заплени 15 килограми марихуана кај Љубаништа. Охридските земјоделци заинтересирани за подигнување овошни насади со аронија. Еколошката свест се формира од најрана возраст. Дали ги знаете своите права при подигнување на потрошувачки кредит? На Европа и се заканува најстудената зима во последните 100 години. Започнуваме по временската прогноза. Производство и изработка на огради, монтажни скали и кунски работни маси од Инокс. Внимателно одбрано. Беспрекорно изработено. Данкат ви донесува Метео. И денес охриѓани и гостите уживаа во сончевото и топло време со максимална дневна температура до 25 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1015 хектопаскали, а дуваше и слаб ветер од западен правец. Во петок нестабилно со врнежи од дожд ке биде времето на Пиренејскиот полуостров, областа на Алпите, источна и североисточна Европа и на запад од Балканот. Во останатите предели ке биде претежно сончево со локална облачност. Максималните дневни температури ќе се движат од 8 до 31 степен. На Балканот утре времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди и услови за локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури ке се движат од 16 до 30 степени. Во Македонија, во петок времето ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди, додека попладне се очекува зголемување на облачноста. Утринските температури ќе се движат од 6 до 15 степени, а максималните дневни ќе достигнат до 20, односно до 30 степени. Во главниот град, утре времето ќе биде умерено облачно со повремени сончеви периоди. Утринската температура од 12 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 26 степен. Во Охрид во петок имаме умерено облачно време со повремени сончеви периоди. Утринската температура од 10 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 23 степен. Во сабота и недела продолжува претежно сончевото и топло време со локална облачност. Понеделник и вторник подгответе се за облачно со врнежи од дожд и пад на температурите. Производство и монтажа на Инокс огради. Монтажни скали и кунски работни маси од нерагисувачки челик. Данкат, ваш партнер, село Мислешево, Струга. Добар ден, прво издание на дневникот на ТВМ. Безбедни училишта, хармонична средина. Веќе втора година локалната самоуправа, МВР, трите гимназии и основното училиште Григор Прличев од Охрид активно се вклучени во проектот за безбедни училишта, кој што го организира и спроведува мисијата на ОПСЕ. Врвен приоритет на овој проект е превентивна работа на сите кои што се вклучени во проектот со цел идентификација на проблемите во заедниците и заедничко решавање на истите. Подигнат е степенот на безбедност во училиштата. Тоа е резултат на две годишните активности кои се спроведуваат во рамките на проектот Безбедни училишта, хармонична средина. Како што изјави Офелија Петреска, целта на проектот е да се преземат активности за училишта без насилство од секаков вид, како и тоа училиштето да представува втор дом за учениците. Денешниот хепенинг е промоција на досега реализираните активности, додава таа. Со вклучување на основното училиште Григор Прличев во проектните активности за безбедни училишта, хармонична средина,
Стогодишна програма, која беше одобрена и од локалниот совет на Општина Охрид, беше изработен кодекс на однесување на учениците за безбедност, покрај оне што го имаме стандардниот кодекс на однесување на учениците. Исто така, промовиравме и превземаме активности заедно со МВР за физичко обезбедување на училиштата. Ги учиме учениците како да ги препознаваат конфликтните ситуации, како да се справуваат со истите, без насилство, туку на еден мирен начин да можат да ги разрешат сите конфликтни ситуации. Досега сме сработиле многу, во главно се што е предвидено со програмата, вели Славица Тримчева, професор по психологија во гимназијата Свети Климент Охридски. Додава дека веќе се гледат ефектите од активностите на проектот. Секако дека има, секако има големо влијание, но да кажам нешто дека и ние немаме големи проблеми со насилното однесување кај учениците, но сепак работиме на тоа да се имаме по-хармонични односи во средината и мислам дека точно со овај проект постигнуваме такви резултати. Секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески вели дека овај проект се покажал како одличен, бидејќи е во тесна врска со нивната тенденција за обезбедување на безбедност на учениците во училиштата. Беа опфатени трите средни училишта и основното училиште Григор Парличев. Ке се обидеме наредната година и сите основни училишта кои што останаа да ги вклучиме во овој процес, се со една единствена и заедничка цел да ги направиме безбедни училиштата, како што наставата би се одвивала без проблеми и оптеретување од тој аспект. Полицијата како партнер во реализацијата на проектот Безбедни училишта Хармонична средина исто така има одговорна улога. Како што истакна представникот на СВР Охрид Живорад Савич, полицијата не смее да остане сама во остварувањето на безбедносната функција. Тоа мора сите заедно да го прават со цел идентификација на проблемите во заедниците и заедничко решавање на истите. Нивните очекувања од проектот се подобрување на квалитетот на живење и намалување на засегнатоста од проблемите во јавната безбедност во училиштата, поголема родителска грижа и одговорно за своите деца, редовно и активно ангажирање на раководствата во училиштата, професорите и наставниците. Флаерите за безбедност на ученици ги изработи информативната секција од основното училиште Григор Парличев, заедно со нивниот професор Марина Танасовска. Во акција за сузбивање на прекограничниот криминал изведена синоќа ватерот на селото Љубаништа. Охридската гранична полиција пронеде и одзеде околу 15 килограми опојна дрога марихуана. Кај Љубаништа спречен шверц на 15 килограми марихуана. Акцијата на граничната полиција синоќа околу 21 часот била реализирана со поставување на полициска заседа во приграничното планинско подрачје на илегална патека која од албанска територија води кон територијата на Република Македонија и излегува на регионалниот пат Свети Наум Охрид. Во планинскиот предел на селото Љубаништа практично беа пронајдени 15 килограми опојна дрога марихуана, од кои 9 пакувања беа ставени во најлонска кеса, додека 7 пакувања се наоѓаа сокриени во авто, во резервна автогума. Тие беа оставени на овој илегален премин и беа пронајдени од страна на полициските службеници. Во моментов како полиција преземаме мерки и контакти со цел да направиме увид, односно да го утврдиме идентитетот на лицата кои што се можни пренесители на 15 килограми дрога. Движењето на дрогата било од албанска страна кон Македонија, а пренесот бил извршен од најмалку две лица. Дрогата била наменета за македонскиот наркопазар, на кој оваа дрога би достигнала вредност од околу 20.000 евра. Одземената марихуана ќе биде доставена на вештачење во Министерството за внатрешни работи во Скопје. Во врска со информацијата дека за 3 месеци ќе се отпочне со изградба на современ градски пазар, која што за ТВМ е обелодени председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на Атанаско Михаилов, денеска официјална потврда доаѓа од секретарот на Обштина Охрид Димитар Спасески. Тој открива дека меѓу неколкуте стратешки проекти, на чие што реализирање локалните работи, паралелно е изградбата на затворениот градски пазар. Спасески појаснува дека не одело се така лесно, бидејќи при превземањето на власта се соочиле со сериозни проблеми од аспект на документацијата. Со оглед на тоа што не наследивме урбанистичка документација која што ќе ни беше само оставена и ќе може по која што ќе можевме само да градиме, нашиот мандат во овој период го потрошивме на обезбедување на урбанистичко-планската документација која што ни беше потребна.
можам да ви известам дека веќе локацијата за изградба на пазарот е исчистена од сите товари кои што оптоварува, без разлика дали е процес на легализација или пак и решавање на имотно-правни односи. Во текот на денот се очекува јавното предпријатие Градски пазар веќе да објави физибилити студијата на тендер за јавно-приватно партнерство, така што при крај тендерот за изработка на нумерички податоци за самата парцела, за 10 дена очекуваме и практично да почне да се работи на конкретниот проект. Расте интересот кај охридските земјоделци за подигнување на овошни насади со аронија. Од подрачната единица на Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството велат дека ова растение станува особено интересно последниве неколку години. Владата на Република Македонија преку програмата за рурален развој нуди субвенционирање на трошоците за подигнување на вакви овошни насади. Се поголем интересот кај охридските земјоделци за подигнување на овошни насади со аронија. Ова растение кое е познато по своите лековити својства, во нашата држава стана вистински хит во последниве неколку години. Од работната единица на Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, велат дека и охриѓани го следат трендот на подигнување на нови овошни насади со овој специфичен вид на овошја. Охридскиот район и во општина Деберца има зголемен интерес за пријавување на тој овошен насад од аронија, но исто така наши индивидуални земјоделски производители се заинтересирани да го садат ова овошно растение, затоа што многу е барано како на домашниот, така и на странскиот пазар. Во нашиот район нема голема застапеност на овој насад аронија, но има зголемена заинтересираност на наши индивидуални земјоделски производители да го садат ова овошно растение кое кај нас зеде посебен значај во последниве години, и на кова растение аронија е познато можда пред 200 години. А токму за подигнување на нови овошни насади, владата на Република Македонија нуди и можности за субвенционирање на индивидуалните земјоделци. За да можат да аплицираат, тие мора најпрво да поседуваат минимум 5000 метри квадратни или 0,5 хектари површина под овошни насади. Ова година за 2013 не е во програмата за финансиска подршка во земјоделството, туку е во програмата за рурален развој, што значи дека самиот земјоделец треба да поднесе барање, да ги исполнуваат условите за добивање на овие средства, и висината на подршка е 50% од трошоците што ги има потрошено, мислам, земјоделицо, и 50% има повраќај на тие средства што се вложени за подигање на тој овошен насад. Рокот за аплицирање за програмата за рурален развој трае до 30 септември. Инаку, аронијата е лековито зрне со овошје слично на боровинките, кое е високо отпорно на ниски температури, поради што често се нарекува и сибирска боровница. Расте на листопадна грмушка која достигнува висина од 1 до 2 метри. Не бара посебни услови при одгледување, расте и на неплодна почва. Аронијата е отпорна на болести и штетници, поради што не мора да се прска, што ја прави еколошки чист производ. Еколошката свест се формира од најрана возраст. Во таа насока јавното предпријатие Охридски комуналец во школските дворови на 8 основни училишта во градов од утре ќе започне со поставување на контејнери за селекција на отпад. Од комуналец се надеваат дека со овој проект, покрај тоа што ќе се подигне нивото на еколошката свест кај најмладите, туку и ќе се намали количеството на отпадот кој што од градов завршува на депонијата Буково. 8 основни училишта од нашиот град од утре веќе ќе може да се пофалат дека вршат селекција на својот отпад. Јавното предпријатие Охридски комуналец во соработка со фирмата Пакомак од Скопје на овие образовни институции од нашиот град ќе им подели по 3 контејнери во кои учениците ќе може самите да ја прават селекцијата. Елена Скрчевска, веде директорот на јавното предпријатие Комуналец, вели дека на овој начин нашата најмлада популација најдобро ќе имплементира екозаштитата во својата средина, со што ќе придонесат за заштита на целата планета, почнувајќи од собствениот град. Инаку, тоа многу допринесува за животната средина прво, за кругот на училиштата, и трето, за намалување на отпадот што го депонираме во депонија Буково. Значи, количинскиот отпад би се намалил, а би се добила придобивка. Ние го балираме, хартијата балираме, па ја продаваме, исто и пластичните ги балираме.
На крајот на учебната година ќе се направи избор на училишен клас кој бил најактивен во селекцијата на отпад, а средствата пак собрани од селектираниот отпад ќе овозможат реализирање на други еколошки проекти. Скрчевска вели дека при изборот на училиштата тргнале од возраста која е соодветна за такво селектирање на отпадот. Жал, се уште постојат наши сограѓани кои имаат проблеми во совладувањето на навиката за селекција на отпад, иако веќе известен период на неколку локации од градов поставени се контейнери за селекција на отпадот од хартија и пластика. Има дел од тие и од постарата популација кои што навистина се педантни во тој смисол, затоа што ние во летниот период поделивме флаери низ централното градско подрачје на сите продавници, со молба да пакетите ги барем сплескуваат и ка така би сложени едно по едно за да фаќаат помал простор и не изгледаат многу преполнети контейнерите. Да. Дел од нив да се придржуваат, ама дел се уште не. И затоа ова акција е, значи, навиката се стварат од мали нозе. Веќе утре комуналец по школските дворови од основните училишта ќе постави по три контейнери, и тоа син контейнер, во кој ќе се фрлаат отпадоците од хартија, како весниците, тетрадките, хартиените вреќи, кеси и слично. Потоа зелен, во кој ќе се депонира отпадот од метал, лименките, конзервите, металните кутии и капачиња, и жолтиот контейнер, во кој ќе се фрлаат пластичните отпадоци, како пластичните шишиња, чашите и кутиите, кесите и најлон фолиите. Дали граѓаните ги знаат своите права при земање на потрошувачки кредит? Доколку се појави проблем, колку граѓаните се информирани каде може да се обратат? За овие, но и за ред други прашања, одговорите може да се пронедат во брошурите наменети за потрошувачите, издадени од Организацијата на потрошувачи на Македонија, а поддржани од Министерството за економија. Кои се правате на потрошувачите во договорите за потрошувачки кредити? Кој е кредиторот? Што е договор за потрошувачки кредит? На што најчесто треба да внимаваат граѓаните? Кој е рокот за откажување на кредитот? И кои се надлежни институции кога конкретен потрошувач би се нашол со конкретен проблем? И на кого се може да се обратат? Одговорите на овие прашања граѓаните отсега ќе може да ги пронедат во брошурата издадена од Организацијата на потрошувачи на Македонија, а поддржана од Министерството за економија. Од Организацијата на потрошувачи на Македонија вела дека брошурата е изработена според представки на кои најмногу реагираат потрошувачите од Македонија, изработена согласно Законот за потрошувачи. Во делот, значи, на финансиските услуги во делот на банките, значи оваа година од онаа полугодишна статистика имаме отприлика 157 представки од страна на потрошувачи кои што се имаат обратено да се пожалат нели во одреден проблем во делот на банките. Така, решени се сите во корист на потрошувачите или? Така, значи ние нашата цел е, значи, да ги информираме, едуцираме и нели по соодветна пријава, нели да ја проследиме до надлежната институција, нели да се проследи и да се реши понатака, нели исходот на дел, нели сме информирани, дел, нели се уште немаме исход кој се како понатака постапката се одвивала. На прашањето дали граѓаните основано се обраќаат во Организацијата на потрошувачи на Македонија или само оние кои не се доволно информирани, Јолевски вели дека нивното искуство говори дека кај нив се обраќаат и потрошувачи за да се информираат за своите права и обврски пред да го потпишат договорот. Правниот советник на Организацијата на потрошувачи на Македонија признава дека кај нив се обратили потрошувачи кои веќе склучиле договори па бараат правна помош. По брошурата која што е, значи, изработена, која што е изработена Организација на потрошувачи на Македонија заедно со Министерството за економија, која што потрошувачите практично, како што кажавме, значи, може да се информираат за сите нели информации кои што им се потребни во делот на потрошувачките кредити, односно како се уредени согласно законот за закон за заштита на потрошувачи во делот на потрошувачките договори. Имате за потрошувачки кредит. Договор со банките, овие брошури да ги има токму таму. Овие практично брошури се достапни за сите потрошувачи. Значи, кои што можат ги има и на нашата официјална веб страна, каде што можат да ги добијат. Значи, не мора тоа да се банките, значи буквално се достапни да, за сите. Не е лошо да ги има сите, и таму. Да, не е лошо, да. Меѓутоа се нели доста јавни. Од ОПМ вела дека организацијата во преговори со Одружението на банкарство, каде што има 17 банки, штедилници и лизинг компании. Целта на овие брошури покрај на веб страната на ОПМ да се најдат и на шалтерите на банките и другите даватели на финансиски услуги.
Заврши снимањето на играниот дел од филмот Последниот македонец од Македонија во режија на Охридјанецот Илија Пиперковски. Во изминатите 5 дена филмот кој што е мотивиран од 100 годишнината од Букурешкиот договор се снимаше во Битола и околината. По еден век филмот не враќа назад во историјата на Македонија и влијанието на Грчката, православна црква, српската власт, бугарскиот режим по заминувањето на отоманите. Филмот по сценариото на Александар Кукулев е во продукција на Trinity Plus Production, Снежана Луповска, поддржане од средствата на Филмскиот фонд на Македонија. Библиотеката Григор Прличев ги подсети охриѓани на ирскиот Нобеловец за литература и лауреат на Струшките вечери на поезијата Шеймус Хили. Денеска пред љубителите на пишаниот збор се читаат дела од овој значаен великан. Директорката на градската библиотека Александра Белевска најавува дека во следниот период оваа културна установа ќе обрати повеќе внимание на најмладата публика од предшколска возраст. Љубителите на пишаниот збор се посетија на делата на ирскиот поет, писател, драматург, преведувач и Нобеловец за литература Шеймус Хили, кој почина годинава во месец август на 74 годишна возраст. Денешниот ден градската библиотека го посвети токму на овој великан во рамките на културните активности кои редовно ги организира, а се поддржани од Министерството за култура. Истиот поет, значен великан, еден од 100 генији на нашето време. Значи тоа е светска ранг листа, условно да се рече, направена и тој се наоѓа на 30-тото место од таа листа. Тоа беше еден од повеќето поводи, значи Шеймус Хили во 2001 го доби Златниот венец за Струшките вечери на поезијата. Но и други контакти со Македонија и други пораки од Нобеловиот комитет во Шведска го прават актуелен и ние со должно внимание му возвраќаме со оваа средба, со оваа сеќавање на Шеймус Хили. Директорката на градската библиотека Александра Белевска откри дека следниот период оваа културна установа ќе им посвети повеќе внимание и на својата најмлада публика. Првиот човек на Григор Прличев рече дека тие широко ги отвараат вратите и за дечињата од предшколска возраст. Следниот период, тоа што е планирана активност на библиотеката е набавка на детска литература, значи списанија за најмладите дечиња од предшколска возраст, оние кои ги посетуваат детските градинки. Целта ми е да го приближиме детскиот свет до книгата и да добија желба последниот период да ја посетуваат библиотеката. Белевска додаде дека тие и досега одлично соработуваат со училиштата, редовно организирајќи посети на деца од основните училишта. Директорката најавува и други активности за следниот период поврзани со најмладите, како на пример средба на најмладата читателска публика со детски поети и писатели. Во продолжение, изборот на вести од светот. Кениската истрага за крвавиот масакар во Трговскиот центар во Најроби доби помош од експерти од САД, Британија, Германија, Канада и Интерпол. Форензичарски експерти го прочешлуваат Трговскиот во потрага по ДНК, отпечатоци од прсти и балистички траги, изјави министерот за внатрешни работи на Кенија. Тој потврди дека во спасувачката акција 5 мина полицајци се убиени, а се очекува да се пронајдат тела и на други починати. Лидерот на исламистичката група Ал-Шабаб, Ахмед Абди Годане објави аудио порака во која ја презеде одговорноста за нападот во Трговскиот центар во Најроби, нагласувајќи дека нападот е порака и за Западот да престане со својата подршка на Кенија. Според официјалните податоци на властите во Најроби, за време на 4-дневната опсада на Трговскиот центар Вестгейт Мол во Најроби, од страна на исламистите на Ал-Шабаб загинаа вкупно 61 цивил и 6 припадници на кениските сили за безбедност. При инцидентот беа повредени над 175 лица, од кои 62 се уште во болница. Кениските безбедносни сили убиле 5 терористи, а 11 други се во притвор. На Европа и се заканува зима на векот, тврди германскиот експерт Доминик Јунг. Тој истакнува дека веќе сега му е студено само од гледањето на метеоролошките карти и модели и тврди дека е можно годинава да ја имаме најстудената зима во последните 100 години. Јунг истакнува дека пред се јануари и февруари ќе бидат обележани со сурово ниски температури, а на благо затоплување би можело да се смета дури од април следната година. Како причина за овие прогнози, тој ги наведе арктичките струи кои доаѓаат до Европа, а покрај тоа и пониската активност на Сонцето.
Аукцијската куќа Содби вчера го презентира за јавноста 59,6 каратниот розов дијамант кој ќе биде понуден на наддавање во Женева во ноември, а почетната цена ќе биде 50 милиони евра. Розовата звезда, беспрекорниот топчест розов дијамант, така би требало да стане највредниот обоен дијамант на светот понуден на аукција. Розовата звезда е надвор од сите категории и припаѓа во редот на најголемите природни богатства на земјата, вели Дејвид Бенет, раководителот за скапоцени камења на Содби. Дијамантот, кој оригинално тежел 132 карати, е ископан во рудникот Де Бирс во Африка во 1999-тата и биле потребни повеќе години режење, брусење и полирање за да го добие сегашниот облик. На јавноста првпати беше представен во 2003-тата, а беше продаден во 2007-та година. Тогашната продажна цена, како и името на собственикот, никогаш не беа објавени. Ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.